Минатата недела од собраниската бина, амбасадорот на ЕУ Гркот Рокас, чија земја го прекршува Преспанскиот договор и не ги почитува копенхашките критериуми, истите оние кои амбасадорот од нас очекува да ги исполниме, ни порача. Вратата на ЕУ е широко отворена. Сметам дека во овој момент е неопходно земјата да се обедини. А неговиот центарфор, фондашот Трошановски, чија невладина прима пари од Британската амбасада, Европската комисија, забранетата USAID, германската Аденауер и други, ни рече: 71% оваа година го поддржуваат членството на Македонија во ЕУ, односно би гласале доколку утре се одржи референдум. Каква идилична приказна. Вратите на ЕУ се широко отворени, а ние сакаме во нејзе. Само со лаги, замајување и фрлање песок во нашите очи може да ни се продава лошата ЕУ перспектива. Го потсетуваме фондашот господин Трошановски дека ние Македонците сакаме да бидеме дел од ЕУ, рамноправни со сите европски народи и влезени во ЕУ со името Република Македонија. Тоа е аманетот оставен нам Македонците на референдумот од 30 септември 2018 година, чија што одлука сѐ уште важи, и тоа е нашата светла и безалтернативна иднина, Република Македонија.